Ученици од 30 и повеќе основни училишта од Скопје и околината денеска учествуваа на седмата ролер трка, која годинава се одржа под мотото „Возиме кон иднината“. Трката стартуваше напладне на булеварот Илинден, од пред фонтаната „Лотосов цвет“, се до крстосницата на булеварот Илинден со улицата „Никола Тесла“ кај јавното претпријатие „Паркови и зеленило“. Организатори на трката се Град Скопје и Детскиот културен центар „Карпош“, чија цел, како што истакна директорката на ДКЦ „Карпош“ Ружа Ѓургеска, е да ги анимираат најмладите да ги засакаат ролерите и да се дружат. Детскиот културен центар „Карпош“ и оваа година по седми пат ја организира ролер трката под мотото „Возиме кон иднината“. Оваа година ни се пријавени 27 училишта што припаѓаат на градот Скопје и околината, што е една доволна голема бројка за една ваква од година на година се помасовна манифестација која што успева да ги собере, поточно основците од голем број на училишта. Трката ни е организирана во два дела, машка и женска трка. Од година на година гледаме да ја усовршиме и се подобро да биде организацијата, заради тоа што и масовноста и заинтересираноста на децата е се поголема. Всушност, ова е на некој начин едно спортско дружење на децава, со оглед дека стазата која што треба да ја поминат е прилагодена токму на нивната возраст. По завршувањето на трката беа доделени по три награди за најуспешните учесници во женската и во машката трка. Имаме доделување на награди, значи за првото место имаме ролерки и комплет опрема, за второто место само ролерки и третата награда е само опрема. Потоа имаме исто и така и пехари и медали за прво освоените места и за менторите кои што ги носат учениците по пат на излекување имаме доделување на велосипед.